Почитувани, евентуалниот обид на власта да продолжи диво и нелегално да гази по правниот систем во државата ќе биде причина за нови кривични пријави кои не застаруваат и за кои потоа ќе се бара индивидуална одговорност. Без подпис на указ за станување на сила на законот за јазици од страна на председателот на државата, секое објавување во службен весник и негова понатамошна примена ќе биде нелегална. Секој обид да се прескокне подписот на председателот на државата, господинот Ѓорги Иванов, ќе биде нелегален. Тоа значи дека нелегалната и антиделовничка одлука на собранието, која насила ја донесува на 14 март, не е закон се додека не се подпише со указ од страна на председателот на државата и се додека врз основа на тој указ не биде објавена во службениот весник. Секоја одлука спротивна на оваа ќе биде континуитет на институционалното насилство на кое кумува СДСМ и силување на демократијата со цел да се одржи владината коалиција. Во Македонија постои нешто што е многу поважно од одржување на власта на двајца, тројца или десетина политичари, а тоа е уставниот и правниот поредок на државата. Само за подсетување на јавноста, а посебно на СДСМ, собранискиот спикер не може да го заменува шефот на државата во услови кога тој во цело се извршува својата функција. Уставниот суд со ваква постапка оценил како противуставна. На ова упатува одлуката од 1998 година, кога имало ваков обид од страна на Тито Петковски по повод законот за знамиња на националностите. Петковски тогаш се подпишал на указот на местото од председателот Киро Глигоров, кој бил на службено патување, а по ова законот за знамиња бил објавен во службен весник со 2 подписа од тогашниот собраниски спикер. Година дена подоцна, Уставниот суд одлучил дека законот е неуставен, а уште побитно, како неуставна е оценил и постапката на Петковски за подпишување на указот, бидејќи на председателот на Републиката не му престанала функцијата, ниту бил спречен да ја врши. Во овој случај, уставните суди се повикувале на членот 92 од Уставот, каде што е дефинирано кога собранискиот спикер ја врши функцијата на председател на државата. Во овој член се утврдени 3 ситуации кога председателот на собранието е овластен да го заменува. Тоа е: прво, во случај на смрт, оставка, трајна спреченост или престанок на мандатот на председателот по сила на Уставот од избор до избор на нов шеф на државата. Второ, кога настапиле услови за престанок на функцијата на председател, што го утврдува Уставниот суд по службена должност. Трето, во случај на спреченост на председателот на Републиката да ја врши функцијата. Ниту еден од овие услови не е исполнет за да може Талат Џафери да си земе за право да подпише указ во име на председателот. Секој таков обид ќе биде еклатантно кршење на Уставот и тоа, повторуваме, ќе биде дело кое ќе носи политички и кривични последици од сите оние кои што свесно ќе учествуваат во него.